Малата сирена. Многу длабоко во океанот, каде што водата е посина од небото и почиста од кристал, си живееше кралот на морето со своите 6 ќерки. Си живееа во прекрасен замок изграден од корални ѕидови со прозорци од килибар, а покривот им беше од школки што се отвараа и затвараа. Во секоја школка имаше по еден сјаен бисер. Замокот беше обкружен со градина полна со прекрасни, разнобојни морски растенија и цвеќиња и беше полна со мали и големи риби. Кралицата умра пред многу години, па за семејството се грижеше низината мајка. Таа беше многу стара и мудра и ги воспитуваше морските принцези. Најмладата ќерка на кралот беше најубава од сите, со нежна кожа како лист од роза и со сини очи како морето. Како сите морски суштества, и таа немаше ноза. На долниот дел од телото имаше перка. Принцезите времето го минуваа играјки низ ходниците на замокот или пливаа во градината. Секоја си имаше сопствена мала градина на дното од замокот, каде што можеа да копаат и да садат што ќе посакаат. Една имаше засадено цветна леа во облик на кит, другата пак ја имаше направено како школка, а градината на најмладата сирена имаше облик на сонце, кое сјаеше како огромен цвет кога времето беше мирно и ведро. Незината градина беше исполнета со црвени и жолти цвеќиња како сончевите зраци во квечерината. Единствено нешто за што таа се грижеше повеќе отколку за своите убави цвеќиња беше една прекрасна мермерна статуа на убаво момче. Статуата беше издлабена во чисто бел камен и се најде на морското дно кога падна од еден потонат брод. Таа многу сакаше да слуша приказни за животот над морската површина. Баба ѝ и раскажуваше многу приказни за бродовите, градовите, луѓето и животните. Кога ќе наполните 15 години, им велеше баба им, ќе отпливате до површината на морето. Ќе седнете на карпа и ќе ги наблюдувате бродовите, шумите и градовите. Кога најстарата сестра наполни 15 години, отплива до површината и го вида тој свет. Кога се врати, таа на своите помлади сестри им раскаже интересни приказни. Им раскажуваше за одразот на месечината во песокот, за трепетливите светла на градовите, за звукот на музиката и за гласовите и за биењето на камбаните во црквите. Најмладата сестра копнееше да ги види сите прекрасни нешта. Како што минуваа годините, секоја сестра, штом ќе наполнеше 15 години, можеше да оди до површината на морето и да го види надворешниот свет. Втората сестра се врати со приказна за зајди сонцето, за златното небо со црвени облаци кои јуреа по него и за јато лебеди кои летале кон сонцето. Третата сестра беше најхрабра, па отплива до една голема река. Виде зелени редови, дворци и замоци, шуми и птици. Виде и неколку мали деца кои си играа во реката, па посакаа да им се придружи. Арно ама, некакво црно животинче се стрча кон неа, се разлаја, па таа мораше да отплива оттаму. Тоа беше куче, но таа никогаш дотогаш не видела такво суштество. Четвртата сестра остана во океанот, но сепак успеа да види големи бродови, големи колку замоци и нивните бели едра на сонцето. Таа скокаше и пливаше со делфини и виде огромни китови што прскаат вода во воздухот. Роденденот на петата сестра се паѓаше во зима. Кога отплива до површината, виде огромни санти мраз кои изгледаа како големи блескави бисери. Седна на една санта мраз, наблюдувајќи ги бурата, темните облаци, громовите и сините молњи што го параа небото. Бидејќи постарите сестри имаа наполнето по 15 години,
Можеа да отпливаат до површината кога ќе посакаа, но по неколку месеци тие сватија дека поубаво им е дома. Сепак навечер петте постари сестри ќе отпливаа заедно до површината и на морнарите на бродовите им пееа песни за прекрасните убавини на океанот. Но морнарите не разбираа ништо, оти си мислеа дека тоа е само дувањето на ветерот. Конечно, најмладата сестра наполни 15 години. Се поздрави со баба си и отплива до површината. Сонцето беше на заоѓање, па небото имаше румено-златна боја. Во близината имаше еден голем брод со 3 јарболи. Тој беше застанат вместо, бидејќи немаше никаков ветер, а морнарите правеа забава на палубата. Свиреше музика, а бродот беше осветлен со светилки. Сирената доплива до бродот и ѕиркаше низ прозорците на кабините. Вида неколкумина убаво облечени луѓе, меѓу нив беше и еден убав млад принц. Дента навршуваше 16 години и сите на бродот прославуваа во негова чест. Младиот принц излезе на палубата и наеднаш стотици ракети за огномет го осветлија небото. Малата сирена беше воодушевена додека го наблюдуваше огнометот, а потоа ракетите потонуваа во морето како ѕвезди. Колку беше убав принцот додека стоеше и го гледаше огнометот. По некое време, морнарите ги згаснаа светилките, но малата сирена остана сама да наблюдува. Наеднаш морето се разбранува, а брановите се зголемуваа. Морнарите ги распнаа едрата и бродот го продолжи својот пат. Малата сирена го следеше. По небото нагрвалија мрачни облаци и започна ужасна бура. Брановите стануваа се повисоки и повисоки. Набргу, главниот јарбол се скрши со силна врева. Почнаа да се кршат штици на бродот. Малата сирена гледаше како морнарите се обидуваа да го спасат бродот со сите сили, но никаде не го забележа принцот. Одеднаш силна молња ја осветли површината на водата и тогаш го здогледа принцот како се дави. Веднаш се нурна по него. Очите му беа затворени и не се движеше. Го извлече над површината и му ја држеше главата над водата се до утрото. Кога заврши бурата и изгреа сонцето, бродот го немаше никаде наоколу. Пред нив беше копното. Па малата сирена го однесе принцот до брегот. Во далечината се гледаа зелени ридови и една бела градба што прилегаше на црква или манастир. Малата сирена го остави онесвестениот принц на брегот. Тогаш се слушна биење на камбана и од белата градба излегоа млади девојки. Малата сирена се врати во морето и се скри за дедни карпи. Една од девојките дојде до брегот и го вида принцот како лежи врз песокот. Тогаш принцот си дојде на себе и се насмевна на девојката. Во тој миг и другите девојки поитаа да помогнат, но принцот не ѝ подари насмевка на малата сирена. Тој не знаеше дека токму таа го спаси. Малата сирена се натажи додека гледаше како го носат кон белото здание. Тогаш си појде дома во замокот на кралот на морето. По оваа случка, малата сирена постојано беше тажна и молчалива. Многу пати ќе отпливаше до брегот каде што го остави принцот, но никогаш не го вида повторно. Единствена утеха наоѓаше во својата градина, но таму сосема ги запусти своите цвеќиња, па тие се исплеткаа и градината стана мрачна и тажна. Најпосле им ја кажа својата мака на сестрите. Ги праша каде живее принцот и тие ја го покажаа неговиот дворец. Малата сирена мина многу денови и ноќи во морето покрај дворецот наблюдувајќи го. Го гледаше кога пловеше со својот чамец или пак кога се шеташе покрај брегот. Наблюдувајќи, таа виде и други луѓе и ги слушаше разговорите на рибарите. Почна се повеќе и повеќе да ги сака луѓето. Еден ден ја праша баба си.
Дали луѓето живеат вечно? Не, и одговори таа. Тие мора да умрат и не живеат толку долго како нас. Но кога умираме ние, се престоруваме во морска пена што плови по океанската површина и немаме бесмртни души. Луѓето пак имаат души кои живеат вечно, дури и по нивната смрт. Значи, кога јас ќе умрам, нема да можам повеќе да ја слушнам музиката на брановите или да го видам руменото сонце. Постои ли начин да добијам бесмртна душа? Ја праша малата сирена. Само ако се најде маж кој ќе те сака толку многу што ќе му значиш се на светот и ќе те вети дека ќе биде твој за секогаш, ни одговори баба ѝ. Но тоа е невозможно, зашто немаме нозе за да одиме како нив. Биди си среќна тука и пливај низ океанот. Малата сирена не беше задоволна. Затоа реши да ја посети морската вештарка. Патуваше низ пенливи водовртежи и матни калишта. Куќата на морската вештарка се наоѓаше сред некоја чудна шума, полна со растенија и свиткани гранки што прилегаа на црви. Вештаркината куќа беше направена од коски и беше обкружена со водни змии. Знам што сакаш, рече вештирката што ме оздогледа. Многу си глупава, ќе го добиеш тоа што го посакуваш, но тоа нема да ти донесе ништо друго освен тага. Сакаш да имаш нозе како што имаат луѓето, за да се влюби принцот во тебе и да добиеш бесмртна душа. Малата сирена потврдно климна со главата. Морската вештарка се насмеа и рече: ќе ти подготвам една напивка. Отпливај до брегот пред изгре сонцето и испија. Перката ќе ти биде заменета со нозе, но со секој чекор што ќе го направиш ќе ти биде како да газиш по остри ножеви. Никогаш повеќе нема да бидеш сирена и нема да можеш да се вратиш кај своето семејство. А ако принцот не те засака и се ожени за друга, ќе станеш морска пена. Ако можеш да го поднесеш сето тоа, ќе ти помогнам. Можам, рече малата сирена. Мораш да ми платиш, и рече вештирката. Ти го имаш најслаткиот глас од сите морски суштества. Мораш да ми го дадеш. Малата сирена се натажи, но се согласи. Вештирката подготви напивка и го одзеде гласот од малата сирена. Малата сирена се врати дома. Сите спија. Набра по еден цвет од градините на сестрите за спомен и отплива за последен пат. Доплива до брегот. Ја испи напивката и падна во безсознание. Откако се освести, виде дека сонцето се наоѓаше високо над неа, а убавиот принц стоеше пред неа. Виде дека наместо перка има ноза. Принцот ја праша од каде е, но таа не можеше да му одговори, бидејќи немаше глас. Принцот ја поведе во својот замок. Секој чекор што го правеше, имаше чувство како да гази по игли, но сепак одеше грациозно. Ја облекоа во свилена облека и беше најубавата жена во замокот, но беше нема. Принцот беше воодушевен од незината убавина и рече дека може да остане со него за секогаш. Го придржуваше на секаде каде што одеше. Како што минуваа деновите, таа го сакаше се повеќе и повеќе. А тој неа ја сакаше како што се сака дете и воопшто немаше намера да се ожени со неа. Многу си ми мила, и велеше тој, но постои само една жена на светот што можам да ја сакам. За време на една морска бура се превртев од бродот, а брадновите ме изфрлија близу до црквата. Таму ме најде една млада жена и ми го спаси животот. Се уште е на служба во црквата. Тој нема поем дека јас бев таа што го спаси, си помисли малата сирена. Јас бев таа што го однесе до брегот
и ја видов убавата девојка што ја сака повеќе од мене. Но тој не може да се ожени со неа бидејќи таа служи во црквата. Еден ден кралот и кралицата донесаа одлука дека е време принцот да се ожени. Ќерката на кралот од соседното кралство требаше да му стане сопруга. Па малата Сирена се качи на бродот заедно со принцот за да одат до нивниот дворец и да ги запознаат. Морам да се запознаам со неа, и рече принцот на малата Сирена, но не може да ме присила да ја засакам и да се оженам со неа. Една ноќ, додека пловеше бродот, малата Сирена излезе на палубата и гледаше во брановите. Се надеваше дека ќе го види замокот на татко и длабоко под водата. Во тој миг на површината се појавија незините сестри и им мафтаа. Таа им возврати на поздравот, но тогаш се појави едно момче од екипажот и тие се нурнаа под вода. Следното утро бродот пристигна во прекрасното кралско пристаниште. Беа пречекани со голема свеченост. Принцезата се уште не беше на пристаништето, затоа што беше на часови во црквата каде што ги усовршуваше своите кралски манири. Конечно се појави принцезата и малата Сирена мораше да признае дека тоа беше најубавата жена што воопшто ја видела. Беше ведра, со насмеани сини очи кои зрачеа со искреност. Кога принцот ја здогледа, викна изненадено: "Ти беше мојата спасителка кога лежев на брегот. О, колку сум среќен, сите сони што ми се остварија." Тој ја зеда принцезата в раце. Малата Сирена чувствуваше како срцето ѝ се крши. Знаеше дека штом тој ќе се ожени, таа веднаш ќе се престори во морска пена и никогаш нема да добие бесмртна душа. Ноќта принцот се ожени, а малата Сирена размислуваше само за смртта што ја чека. Беше облечена во прекрасна свила и танцуваше пограциозно од кога било. Иако ја болеа нежните стапала, таа не чувствуваше ништо, зашто болката во срцето ни беше премногу голема. Принцот ја поведе со себе неговата невеста на бродот, каде што ја продолжи прославата до доцна во ноќта. Потоа, звуците на бродот стивнаа и сите заспаа. Малата Сирена се навали преку оградата на бродот и погледна кон исток, од каде што изгре сонцето ќе го означи нејзиниот крај. Во тој миг ги здогледа своите сестри во водата. Нивните прекрасни долги коси им беа пострижени. "Косите ги дадовме на морската вештерка за да ти помогне, нема да умреш", и рекоа тие. "Вештерката ни даде нож. Со него ќе мора да му го прободеш срцето на принцот. Кога неговата крв ќе ги допре твоите стапала, во тој миг повторно ќе станеш сирена. Побрзај, го гледаш ли црвениот сјај на небото? Наскоро сонцето ќе изгрее." И го дадоа ножот на малата Сирена. Таа го зеда и отиде во собата каде што спиеа принцот и принцезата. Ја бакна веќата на принцот и погледна во небото. Тоа стануваше све посветло. Повторно го погледна принцот, а ножот трепереше во незината рака. Миг подоцна го фрли ножот во морето и тој потона. Малата Сирена се нурна во морето. Сонцето изгреа, а таа чувствуваше како се престорува во пена. Во тој миг свати дека е во воздух обкружена со многу убави суштества кои беа светли и прозирни. Малата Сирена виде дека и низиното тело станало како нивното. "Каде сум?" ги праша таа, сваќајќи дека повторно има глас кој звучеше како песна. "Ти си сега со ќерките на ветерот", и одговорија суштествата. Сирената можеше да добие бесмртна душа само ако во неа се влюби човек. Но ќерката на ветерот можеше да добие бесмртна душа само ако прави добри дела. Цели 300 години правевме добри дела и сега имаме бесмртни души. А ти, кутра Сирено,
Со целото срце се обидуваше да правиш добри дела. Страдаше и беше истрајна. Затоа си сега со кирките на ветерот. Малата сирена погледна кон сонцето и се чувствуваше како и се полнат солзи радосници. Ги гледаше луѓето на бродот кои ја бараа насекаде. Невидлива ги бакна в чело невестата и принцот, а потоа заедно со кирките на ветерот полета високо кон небото.